Што мислите за градскиот хор Гординија, за неговото постоење и неговото функционирање? Тоа е добра традиција. Постојано ли ги посетувате нивните концерти? Веќе многу. Да. Хор. И ваша оценка, какви се, добри се? Добри се, сеќи видно се покажат на прием, на представата. Од кога учествуваш во хорот? Па, веќе 4 години активно учествувам во хорот Гординија и... Задоволен од тоа што си член? Да, да. Значи, задоволство, наистина задоволство е да си во обкружен со такви луѓе. Значи, нели, сите хористи во хорот Гординија се прекрасни луѓе, пред се добри другари и добри соработници. Колку години сте член? Е, па не сум јас одамна, значи, 2 години. Така. Што беше мотивот да се вклучите и да станете член на Гординија? Па мојот сопруг беше тука и така гледајќи ги јас снив и ме фати и мене, да кажам, по наш. Велиме мерак. Мерак, да. Но од постарите членки на градскиот хор Гординија, какво е задоволството да се членува во хорот? Задоволството да се членува во хорот е огромно. Бидејќи си го исполнуваме слободното време, се дружиме. Многу позитивно е и препорачувам на сите кои се постари и биле хористи повторно да доаѓаат на проби и да ни се приклучат во хорот, нели? Иако имаме млади членови, секогаш повеќе ни требаат зрели гласови. Така, функционирате 20 години, предпоставувам сте се соочиле и со многу проблеми, меѓутоа и со многу успеси. Колку време трошите седмично за да се направи, да се исполни една композиција, односно да ја научите, да ја подготвите и така натаму? И колку труд се вложува? А одвојуваме по 2 часа, 3 пати неделно, ама тоа го правиме со задоволство. Значи, не сме принудени, него имаме афинитети кон таа работа. А и 2 часа имаме неделно проби, 3 пати неделно реков. Кога имаме вакви настапи, имаме екстремни проби, тоа значи секој ден, значи цела недела. Јас благодарам и ви посакувам успех и понатаму. Благодарам на вас. Немаме никакви посебни бенефиции, нема никакви бенефиции, освен тоа што, нели, на некој начин остваруваме дружба, соработуваме, работиме заедно, ги постигнуваме резултатите кои што сме ги постигнувале во изминатиот период. Сме учествувале на многу надпревари, многу, нели, концерти, сме одржувале концерти тука во родниот град во Гевгелија, сме учествувале и надвор од границите на Република Македонија, така што... Не гледам на тоа како лична бенефиција, ами нешто што сме го направиле во знак и белег за Општина Гевгелија и пред се за хорот Гординија, кој веќе долго време постои. Гевгелија, барем тоа е моје мислење, има малку вакви здруженија или институции во кои што членуваат повеќе луѓе, односно граѓани. Колку е потребна на Гевгелија, еве да речеме, не само градски хор, значи други културни, уметнички друштва. Друштва, здруженија на граѓани и слично, знам, потполно ве разбирам, се согласувам со вас, значи тоа е едно од проблематиките со која се соочува градот, значи тоа ние го бележиме и во постојаното работење на хорот Гординија, значи интересот од страна на граѓаните спрема вакви здруженија на граѓани, културни друштва, уметнички друштва, некогаш е мал за жал. Не знаеме зошто е тоа така, но еве најчесто се соочуваме со тоа. Значи фалат такви работи во Општина Гевгелија. Не можам да кажам дека за тоа е крива Општината или некој е крив за тоа. Може би самата свест на луѓето е станува прашање за такво нешто. Значи, граѓаните треба да се вклучат, сметам дека треба да се вклучат поактивно во такви работи и не секогаш да гледаат дали од нештото имаат личен бенефит или немаат. Значи, се работи за нешто што останува како белег пред се за Општината и за нив како личности.
Миле Смилков, еден од првите членови, ако не и прв член на градскиот хор Гординја. Пред 20 години, Миле, беше тоа? Така, тоа беше пред 20 години, кога тогашниот колега Атанас Атанасов не собра сите, кој знаеше дека сме пееле порно во училишниот хор на Сој Јосифовски, па бевме едно 3-40 луѓе и сериозно почнавме да работиме. Миле, од една временска дистанца, значи 20 години помина, сега може би се некои помодерни времења, имате предпоставувам и нови членови, и млади членови, дури и ваши ученици. Можеш ли да направиш некаква паралела, како функционираше хорот во сите овие 20 години и колку е задоволството да се членува во него? Па секако задоволството е големо во смисла ако во себе ја имаш и ја живееш музиката. Дел од градот мене ме знае дека како млад сум се занимавал со музика. Скитници ли беа? Да, Скитници беше групата. Така да и ова е место каде што можеме да си дадеме една издишка, да отпееме една песна, да одругаруваме со музиката. А што се однесува до разликите од тоа беше сега, секое време си носи некои своји специфичности, така да во тешки моменти работиме, секогаш, но ебе обстојуваме. Сакам да прашам, рече во тешки моменти, меѓутоа постоели ли кризи за хорот? Па ние секогаш сме во криза заради тоа што тешко е да ги собереме членовите да дојдат на проби, поради тоа што сите сме приватно или службено зафатени. И тешко е тоа, ова не е професионален хор, ова е на доброволна основа. Финансиите секогаш се проблем. Сите би сакали да учествуваме на некој фестивал ваму таму, но за тоа требаат средства. Така, Гевгелија не познава многу вакви групи или здруженија во кои што членуваат повеќе луѓе, освен фолклорните друштва и вие, други јас и не познавам. Потребно ли е да се формираат вакви слични друштва, односно културно-уметнички здруженија, не знам како да ги наречам? Секако, од аспект на постојањето на еден народ или еден град, секојаш кога ќе дојде некој намерен патник ќе праша кои сте вие, што сте направиле за себе, имате ли некои културни установи, сакаме да видиме, да чуеме. Ова што го напоменате вие, тоа се нашите институции кои не престуваат овдека во Македонија и во странство. Сето она друга е моментално, додека придобивките од културните и уметничките настани остануваат. Благодарам и пожелувам и понатаму успех. Благодарам.